Добро вечер и добре ни дојдовте во празничното осмомартовско издание на Лото 7. Па, драги мои дами, среќен 8 март, останете силни како што сте, бидете сакани и почитувани секој ден. Јас се надевам дека вечерва списокот на среќни добитници ќе ни биде полн со жени кои што ја предизвикале среќата и се дел од ова вечерашно Лото издание. И на самиот почеток само да напоменам дека вечерва нашата седумка ќе изнесува над 11 милиони денари, а Џокер премијата ќе изнесува 1 милион денари. И можеме да започнеме со ова вечерашно празнично осмомартовско издание на Лото 7. Тука ни е комисијата да се погрижи за регуларноста. Почитувани членови, добро вечер. Еве јас на претседателката вечерва, госпоѓа Елизабета Лотич Микулец, ти го честитам овој празник. Среќен 8 март, Бети, и ти посакувам сѐ најубаво. Повели, обрати се на сите оние кои што не следат во овој миг. Дали е сѐ во најдобар ред? Да, Маријана, добро вечер на сите гледачи. Исто јас ви го честитам 8 март, како и на сите припаднички на понежниот пол. Сѐ е во најдобар ред, излекувањето може да започне, на сите им посакуваме вечерва многу среќа на овој убав ден. Така, им посакуваме среќа, се разбира. Подгответе ги и вие своите пенкала и лото ливчиња за заокружување. Започнуваме веднаш по краткиот џингл. Одиме. Сѐ е подготвено, но ајде најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 19-то коло е 2 919 630 денари. Како што гледате, има одиграно 97 321 Лото 7 комбинација. Фондот на добивки е 1 459 815 денари и фондот за седумка, драги мои, е 11 356 000 денари. Можеме да започнеме, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу, многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, за што ќе славиме, дали за седумка вредна над 11 милиони денари. Уште еднаш, играчи, среќно. Така, веќе го имаме и првиот лото број, тоа е бројот 2. Го започнавме ова излекување со бројот 2. Запишете го бројот 2. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот лото број е бројот 27. Го извлековме бројот 27, 2 па 27. Ајде, во исчекување сме на третиот лото број. Третиот број е бројот 3. Заокружете го бројот 3 доколку го имате на вашето лото ливче. 2, 27 и 3. Ајде, продолжуваме понатаму, на ред е четвртиот лото број. Следниот извлечен број, драги наши лото пријатели, е бројот 34. Го извлековме бројот 34. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 34 добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка. Петиот број е бројот 23. Го извлековме бројот 23. Како што гледате, со пет погодоци имаме пет добивки и многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број. Шестиот извлечен број за вечерва е бројот 32. Го извлековме бројот 32. Овој број ни донесе многу петки и многу четворки. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Нам ни остана уште еден број до крајот. Ова означува само едно. Ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на шестка. Последниот извлечен број е бројот 36. Заокружете го бројот 36 и овој број ни донесе една шестка вредна над 340 000 денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 2, 27, 3, 34, 23, 32 и бројот 36. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 3, 23, 27, 32, 34 и бројот 36. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, една шестка, вредна 340.475 денари. Честитки. Со пет погодоци имаме 52 добивки со вредност од 4365 денари и со четири погодоци имаме 1083 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 11 милиони 800 илјади денари. Честитки од мене и од целата екипа на Канал 5 телевизија, Државна лотарија се разбира, до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, една шестка и многу добивки со пет и со четири погодоци. Оние кои што немаа многу среќа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, нека се надеваат на најдоброто. Знаете, оној кој игра, тој и добива, така што потребно е, нели, постојано да ја предизвикувате среќата и да не ги пропуштате нашите извлекувања секоја среда и сабота, 20 часот на Канал 5 телевизија. А пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер и пред да го погледнеме оној прилог кој што сакаме да го пуштиме денес во рамки на ова вечерашно лото издание, кое што е наменето за Инстант лотаријата, имам уште една среќна вест токму од нашиот Инстант Лос Фрути. Имаме добитник на 50.000 денари. Драгана Станковиќ од Богданци го освежи својот буџет и си освои 50.000 денари токму од Инстант Лозот Фрути. Морам да напоменам дека среќниот лоз го купила од продажното место Манексо во Скопје. Честитки до оваа наша среќна добитничка на 50.000 денари. А вас ве потсетувам дека во игра се уште главни премии од Инстант Лозот Фрути. Знаете дека можете да станете добитник на многу, многу, многу премии од по 50.000 денари, како и многу други помали парични добивки. Затоа побарајте го овој Инстант Лоз во сите продажни места со кои што соработува Државна лотарија. А во продолжение ве потсетуваме, драги мои, на Инстант Лозот Бинго. Бинго ви дава можност да станете добитник на 600.000 денари. Ајде да го погледнеме оној краток прилог. За сите љубители на играта на среќа Бинго, Државна лотарија подготви Инстант Лос со име Бинго. Со Државна лотарија, оваа забавна игра на среќа за прв пат се најде на Инстант Лос. Сега може буквално да се изгребе бинго. На лозот има два посебни дела за гребење. Поле со бинго броеви по левата страна, кое што содржи 24 броја, од 1 до 90, а по десната страна на лозот се четири бинго комбинации со по три линии. Поклопувањето на 15 од изгребаните бинго броеви со сите броеви во една од комбинациите од по три линии значи бинго добивка, а сумата на бинго добивката е испишана над секоја од четирите комбинации. Покрај премиите на поединечните бинго комбинации во вредност од шест добивки по 600.000 денари, 10 добивки по 120.000 денари, 20 добивки по 60.000 денари и 50 добивки по 30.000 денари, може да бидат освоени уште две категории добивки, две линии и линија, како и кај редовната бинго игра. Љубителите на играта бинго брзо го прифатија овој Инстант Лос, бидејќи начинот на игра е добро познат и многу забавен. Со овој мошне интересен лос, Државна лотарија ја збогати можноста за добивки, а за љубителите на Инстант лотаријата нуди подолготрајна забава. Гребете ги инстантите на Државна лотарија и станете добитник на некоја од фантастичните премии токму од нашите инстанти. А сега продолжуваме со втората игра Џокер. Одиме со џингл. Можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Џокерот вечерва, знаете дека ви дава можност да станете добитник на 1 милион денари. Вкупната уплата за вечерашното 19-то коло е 432.810 денари. Фондот на добивки е 216.405 денари и знаете, за 1 милион денари играте и оваа вечер. Сè е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам навистина многу среќа. Може да започне извлекувањето во секој миг. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш, што добро го знаете, доколку сте дел и од оваа наша втора игра. Ајде, да видиме кои ќе бидат вечерашните Џокер броеви. Првиот број на џокерот е бројот 3. Запишете го бројот 3. Вториот број е бројот 8. Третиот број на џокерот е бројот 4. Четвртиот број е бројот 9. Претпоследниот број е бројот 3. И последниот број е бројот 3. 384933. 384933. Вака гласи вечерашната џокер комбинација, па за кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај, па полека ќе привршуваме со ова наше вечерашно 19-то коло по ред. Што ни донесоа броевите? Погледнете, немаме шестка, но имаме една петка, вредна 116.376 денари. Честитки до среќниот добитник. Со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 14.336 денари. Со три погодоци имаме 19 добивки со вредност од 1509 денари. Потоа со два погодока имаме 223 добивки со вредност од 129 денари и со еден погодок имаме 2435 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Драги мои, честитки уште еднаш до сите вас кои што си освоивте вечерва добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на Канал 5 телевизија. Не заборавајте да ја предизвикате среќата и да бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат. До видување.